Имаме заедничка иднина да ја напишеме заедно, порача првиот човек на Европскиот парламент Давид Сасоли во Македонското собрание. Тој со охрабрувачки говор пред пратениците нагласи дека Европскиот совет не кажал не, туку е одложил одлуката за отпочнување на пристапниот процес на Македонија во Европската унија. Според него, не станува збор за историска грешка, туку за историски застој. Вие направивте голем напор. Дури го сменивте името, уставното име на државата. Немојте да жалите поради тоа што сте го направиле. Немојте да жалите. Тоа била многу важна работа која што, со која што треба да се гордеете и која што го покажува вашата храброст и ќе ви овозможи не само да барате пристапни преговори, да станете членка на Европската Унија и да пристапите и кон евроатланските сојузи. Сасоли посредбата со собранискиот спикер Талат Џафери и представници од пратеничките групи дециден дека реформите во земјава треба да продолжат. Нашата сила се состои во тоа што сите европски институции, парламентот, комисијата и советот се единствени во поддршката за отпочнување на овој предпристапен процес. Сигурни сме дека она што го изрази одредени држави како забелешка, сигурно ќе биде надминато. Председателот Џафери се заблагодари за поддршката од Сасоли и предходно од Европскиот парламент за резолуцијата за започнување на пристапните преговори со Албанија и Македонија. Идните чекори би требало да бидат во насока на коригирање на оваа неправда и судејќи по охрабрувачките зборови и на председателот Сасоли, меѓутоа и на сите релевантни чинители, очекувањето од самитот во мај се дека оваа историска грешка ќе биде поправена. Со овие средби Давид Марија Сасолија заврши дводневната посета на Скопје, прва на земја надвор од Европската унија по преземањето на функцијата председател на Европскиот парламент.